Утре во раните утрински часови ќе се спроведе петата адултицидна дезинсекција со цел уништување на комарците во Штип. Преку овластена фирма, општината ќе ја спроведе дезинсекцијата за уништување на комарците, а запрашувањето ќе се врши во период од 1 до 7 часот. На ден 11. септември 2024 година, среда во раните утрински часови, општина Штип преку овластена фирма на територија на општината ќе ја спроведе петата адултицидна дезинсекција со цел уништување на комарците. Запрашувањето ќе се врши наутро во период од 1 до 7 часот. Со дезинсекцијата ќе бидат опфатени зелените површини во општина Штип, подрачјето по течението на реките Брегалница и Јотиња, подрачје околу каналниот систем на територијата на општината, урбаните населби и локалитети на територија на општина Штип. Во случај на неповолни временски услови, дезинсекцијата се одложува за следниот поволен ден. Воедно се известуваат пчеларите на времено да ги преземат потребните мерки за заштита на пчелите. Стоеше во соопштинијето од општината. Со петата дезинсекција ќе бидат опфатени зелените површини, подрачјето по течението на реките Алтиња и Брегалница, подрачјето околу каналниот систем, урбаните населби и локалитети. Од општината посочија дека при неповолни временски услови за прашувањето ќе се врши следниот поволен ден. Апелираат и ги известуваат пчеларите на времено да преземат потребни мерки за заштита на своите пчели.